Добар ден и добродојдовте на првата пресконференција за денес. Цивил го отвори пресцентарот во Гем клубот во Старата Скопска чаршија, кој ќе работи од 7 часот наутро до полноќ. Воено во оваа прилика ја користам можноста да ги поканам уште еднаш сите невладини организации и граѓани да повелат во пресцентарот со своји информации и согледувања за текот на гласањето, односно за текот на изборниот процес. Како што и претходно информиравме јавноста, Цивил ќе организира пресконференции на секои 2 часа, се до полноќ, додека директен видеостриминг, односно онлайн пренос, ќе биде достапен во термините 12, 16, 20 и 24 часот на веб страницата која лансиравме, slobodniizbori.info. Инаку во пресцентарот се достапни печатени и електронски материјали за новинарите и другите заинтересирани, а наблюдувачите и раководителите на проектот Слободни избори 2014 и другите организации ќе бидат достапни на располагање за изјави, информации и анализи. Толку од мене, микрофонот и го препуштам сега на мојата колешка Билјана Јордановска. Добар ден и од мене. Како што ми најави колегата, јас сум Билјана Јордановска и сум дел од тимот на Цивил, односно член на работната група за Куманово. Првично би сакала да ги подсетам сите граѓани дека ние имаме од тимот на Цивил има отворен 2 линии, една фиксна и една мобилна, на која можат постојано да се јавуваат и да не информираат за сите нерегуларности во текот на изборниот процес. Јас ќе ги кажам телефонските броеви. Фиксниот е 02-5209-176, а мобилниот 075-707-143. Ке ги повторам уште еднаш. Значи 02-5209-176 и 075-707-143. Тимот од наблюдувачи на Цивил е активен уште рано од Сабајла, низ цела Македонија и постојано не информираат. Имаме уште дополнителни 7 линии, телефонски линии отворени, на кои ни пристигаат постојано информации, кои подоцна ние ги, односно истовремено ги проверуваме и ги верификуваме. Подетално за дел од тие информации, му го препуштам микрофонот на Џабер да ни информира што до сега си има случено. Благодарам, Билјана. Јас би можел да кажам дека во моментов навистина има многу поголем број информации и извештаи отколку што можеме да ги соопштиме во јавноста, бидејќи нашиот мобилен тим кој во последен момент го проширивме на повеќе од 10 луѓе, во моментов ги потврдува, ги проверува информациите и извештаите од теренот. Тоа што ние во пресцентарот го правиме не е само организирање на пресконференциите, туку целиот тим на аналитичари и други профили на луѓе во нашиот тим работат на прием на информации и на извештаи, нивна анализа, проверка и се она што е потребно за да бидеме што е можно поблиску до вистината, до она што се случува. Би започнал прво од предизборниот молк. Од вчера на полноќ почна предизборниот молк, кој беше нарушуван, прекршуван во повеќе наврати. Ќе споменам само 3 различни категории на настани, односно нерегуларности. Пред се забележува низ целата земја од сите учесници практично во изборната трка, помало или поголемо раздвижување и во текот на изборниот молк. Се забележува дека се агитацијата и дистрибуцијата на пропаганден материјал може би е стивната и ставена малку, што би се рекло, под тепих, но во ниједен момент не престана. Тоа значи на некој начин како почетокот на изборниот молк да беше сигнал да се започне и со агитација. Забележавме исто така сериозна активност и на социјалните мрежи.
видни личности, односно представници на официјални институции, односно структури во земјата, на социјалните мрежи во текот на изминатата ноќ, а и сега беа активни со тоа што некоректно известуваа за одредени ставки во изборниот процес, вклучувајќи и соопштување на предвремено соопштување на изборни резултати. Исто така забележано е и одење од врата на врата, агитирање од врата на врата и во многу, многу случаи се забележува SMS кампања кај граѓаните од повеќе различни политички партии учеснички во овој изборен процес. Забележавме дека на вчерашниот ден, кога гласаат болните и изнемоштените во повеќе општини во Република Македонија, вклучувајќи го Кичево, Штип, Крива Паланка и други, се забележуваат нерегуларности во процесот на гласањето на болните и изнемоштените. Исто така, најмалку еден случај на избришано лице од избирачкиот список се забележува кај затворската популација, еден случај ни доаѓа од Прилеп, каде што лицето кое издржува казна затвор во Прилеп, во Прилепскиот затвор, не му било овозможено гласачкото право, односно не се нашол себе си на тоа во избирачкиот список. Тука би престанал со предизборниот молк, иако има уште доста случаи кои се однесуваат на прекршувањето на изборниот молк, би прешол на тоа што се случува во денот на гласање. Уште во 6 часот и 20 минути почна да доаѓаат, денеска почна да доаѓаат повиците и извештаите од најразлични страни во Република Македонија, почнувајќи се разбира од нашите 75 акредитирани наблюдувачи, како и исто толковиот број неакредитирани наблюдувачи кои на волонтерска или активистичка основа се вклучени во наблюдувањето на Цивил и на нашите пријателски асоциативни партнери, односно невладени организации. Што се однесува до денот на гласање, веднаш да ви кажам дека од целата земја ни доаѓаат, уште во овој момент ни доаѓаат безброј повици за тоа дека маркерот кој се става на прстот при гласањето може да се избрише со влажно марамче. Тоа веројатно може сите да го проверат, половина од нашата екипа на Цивил овде го провери со влажно марамче, излезе поголем дел или целосно бојата од маркерот и тоа е сериозно прашање до Државната изборна комисија, а секако и до набавувачите на овие маркери низ избирачките места во Македонија, како дошло до ваквата фалинка, која сметаме дека е многу сериозна, ако одиме и во доменот на избирачкиот список, за кој веќе и ние, а секако и многу други, почнувајќи од самата Државна избирачка изборна комисија, кои утврдија дека избирачкиот список сепак има се уште големи слабости. Во Ѓорче Петров, нашиот наблюдувач, уште рано изутрина забележа дека две починати лица гласале на избирачкото место 2574, додека во Капиштец гледаме низа проблеми, почнувајќи од проблемот за кој јавуваат, особено по возрастните граѓанки и граѓани, за тоа дека после не знам колку изборни процеси тие за прв пат не можат себе се да се најдат во избирачкиот список на тоа избирачко место, туку ги препраќаат на различни други места. Некои од нив ни јавија дека се откажале од гласањето, бидејќи немаат ниту нерви, ниту време, ни можности да одат да се бараат себе си во другите избирачки места. На едно место во Лисиче, еден од наблюдувачите е премногу близко до параванот и може да гледа, значи ги замолуваме оние кои го средуваат, ги средуваат параваните, односно избирачките места, да внимаваат на тоа, параваните да бидат поставени онака како што ќе им гарантира потполна тајност на гласачите при гласањето. Во повеќе избирачки места се забележува присуство на вооружени
полицајци во самите избирачки места. Еден од тие е во едно од тие избирачки места се наоѓа, две избирачки места во Драчево, меѓутоа вакво нешто се, за вакво нешто се јавува и во други општини низ цела Македонија. Предпоставувам дека медиумите веќе дознаа за искршената гласачка кутија во Црниче на избирачко место, изборното место 2660. Полицијата дошла на увид веднаш и продолжено е гласањето после тоа во 8 часот. Во Капиштец е забележано јавно читање на гласачите од избирачкиот список, при што забележано е исто така дека дел од избирачкиот одбор е, се однесува иронично, односно посмешливо чита дел од имињата кои се на избирачкиот список. Сметаме дека тоа е некоректно. Понатаму забележуваме низ цела Македонија некои 6 или во 6 наврати во 6 општини доаѓаат извештаи за тоа дека се групираат активисти во дворот од училиштата, односно градинките каде што се врши гласањето, што е непринципијално па и недозволено. На едно место во Берово е забележано дека едно лице снима со камера насочена во правец на избирачкото место, на едно избирачко место во Берово. За крај би сакал да кажам уште неколку работи. Пред се би сакал да обрнам внимание на ситуацијата која уште еднаш, како и минатата година, се повторува. Апелираме до Државната изборна комисија и до Обштинските изборни комисии веднаш да реагираат, до сите избирачки одбори да престанат со притисоците на нашите наблюдувачи. 2, 3, 4, 5 од нашите наблюдувачи денеска, и тоа во обштините Аеродром, Кисела вода, Центар, Велес и Охрид, биле попречени или да влезат, или пак биле на различен начин под притисок од страна на избирачките одбори. Ги замолуваме веднаш да престанат со овие притисоци врз нашата наблюдувачка екипа. И онака сме малку луѓе, навистина не ни е потребно ваков притисок од најрелевантните луѓе во државава во изборниот процес да се однесуваат на начин на кој се однесуваат кон нашите наблюдувачи. Апелираме уште еднаш и до другите институции да се однесуваат што е можно покоректно, односно во согласност со изборниот закон. Добро, можам да кажам само дека постои известно навестување, но нашите екипи на теренот ќе го верификуваат тоа. Минатата година тоа го окарактеризиравме со изразот пустец започна во Скопје. Имаме индиции дека гласачи кои доаѓаат од пустец Албанија се дојдени во Скопје пред некој час, час и половина. За повеќе информации, се разбира, и доколку имате прашања и сега, можете да се вратите овде во 2 часот, кога сигурно ќе имаме уште најмалку волку обемен материјал, ако не и повеќе, да споделиме со јавноста во Република Македонија. Во ред, дали има некои прашања? Очекуваме сериозно раздвижување по 16 часот на поголеми групи гласачки и гласачи во земјата. Имаме направено во текот на изминатата година анализа и имаме една листа со критични изборни места кои што секако имаме посериозен фокус на нив. Можеме да кажеме дека Цивил, како организација која ги наблюдува изборите, не прави поделба меѓу мали или големи инциденти.
како што кажавме и предходно во јавноста и секако и во предходните години, Цивил има нулта толеранција за било каква изборна нерегуларност, бидејќи сметаме дека после 20 и неколку години самостојност имаме право како граѓанки и граѓани да имаме регуларни избори, фер, демократски и слободни. Забележуваме дека тоа не се мали нерегуларности. Особено ако малите нерегуларности се распространети низ целата земја, тогаш тоа сите тие мали нерегуларности прават една голема нерегуларност. Вред, дали има некои други прашања? Доколку нема, тогаш уште еднаш, значи ги подсетувам оние кои што не гледаат преку видео стримингот дека следното вклучување ќе биде во 16 часот кога повторно ќе имаме пресконференција. Инаку слободни избори.info ги содржи сите информации кои што ви се потребни за да пријавите изборни нерегуларности како на имейл адресата, така и на телефонските броеви. Уште еднаш ви благодарам и се гледаме во 16 часот со директен пренос преку веб страницата. Како? Пријатно. Во 14 часот имаме уште една пресконференција, во 16 часот уште еден видео стриминг.